почитувани вработени во администрацијата, почитувани медиуми, почитувани граѓани. Апелирам, бидејќи денеска во собранието на Република Македонија е иницијативата што ја поднесов за одлагање на оценувањето на администрацијата, сите пратеници и од власт и од опозицијата да го прифатат предлог законот за измерување и дополнување на законот за административни службеници. Пратениците ги представуваат граѓаните и тие се должни да работат во нивен интерес. Во овој момент нема поголем интерес за граѓаните од фер, кредибилен изборен процес. Порачувам дека секој глас против овој закон од страна на пратениците ќе биде глас за партиските притисоци на администрацијата од страна на власта на ВМРО ДПМ. Посебно што оценувањето треба да се спроведе до крајот на декември, значи токму во предизборниот период, и посебно што шефови и раководители поставени од власта имаат главниот збор со кој службеникот може да биде казнен со намалена плата во рок од 6 месеци или за жал да биде избркан од работа. Ова е недозволиво и спротивно на заложбите за фер и регуларен предизборен изборен процес. Повикувам на сериозност во собранието на Република Македонија и одложување на оценувањето до крајот на 2017 година. До тогаш ќе се направи широка расправа со која ќе се изнае еден модел преку кој вработените во администрацијата ќе бидат мотивирани наместо казнувани. Притисоци, закани и уцени врз администрацијата нема да дозволи. Благодарам. Господине Грацовски, како го коментирате демантот на Министерството за информатичко општество, кој што вела дека до сега од работниците само еден бил со помала оценка? Оценен просекот бил над 4, не се сеќавам добро колку беше. Дека всушност вие политички вие се изјавите? Благодарам на прашањето. Министерката Арсовска-Томовска во изминатиот период, за жал, се покажа како тотален непознавач на менеджментот на човечките ресурси, како и почнем на самите човечки ресурси воопшто. И порачувам на министерката, наместо да се крие зад партиските сообщенија изнесени од ова министерство, да излезе пред целата македонска јавност и да каже дали е за овој тип на оценување, преку кој што и многу добри службеници може да бидат казнети, дали е за оценување по кој што главниот збор има партиски поставениот шеф, дали е за оценување преку кој што еден административен службеник може да биде дури избркан од работа, и дали е за оценување по кој што тесно партиските интереси може да имат влијание. Министерката Арсовска-Томовска самата почем беше изготвувач нови закон и добро е пред целата македонска јавност и пред администрацијата да го изнесе својот став за овие прашања.